Согласно член 112 од Законот за пензиско и инвалидско осигурување, осигурениците кои работат со утврдена диагноза церебрална парализа имат право на бенефициран стаж, а не право на пензија. Значи, имат за тој период за кој што работат, имат право на стаж со зголемено трајање. Барањето се поднесува до Фондот за пензиско. Фондот за пензиско, стручните служби на фондот ќе го задолжуваат работодавецот за да му ги плати придонесите за тој период за кој стажот му е со зголемено трајање. При барање за старосна пензија се прави пресметка во стручните служби на фондот и се рачуна дали со намалување на старосна пензија осигуреникот ќе има право на старосна пензија.